Во ова издание на Newsflash ке гледате. Зеленски се обрати пред американските законодавци откако претходно истото го направи во Канада, бара поголем ангажман околу кризата во Украина. А американците и канеѓаните се меѓу илјадниците доброволци на повикот за помош на украинскиот претседател Зеленски. Дел од азиските земји се приклучија на меѓународните санкции против Москва. Останете со нас, почнуваме веднаш. Добро вечер. Ова е ТВ журналот Newsflash на гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Јован Чанаумовски. Зеленски и Украина се благодарни за се што направиле САД и побара од САД да направат уште повеќе, вклучително и повеќе санкции против Русија. Сите американски компании мора да го напуштат рускиот пазар, бидејќи тој е преплавен со нашата крв, рече меѓу другото Зеленски на денешното обраќање. Во виртуелното обраќање пред Американскиот конгрес денес украинскиот претседател Зеленски побара поголема поддршка за борба против руската инвазија и предложи нов сојуз на земји кои ќе застанат заедно против таквата агресија. Токму сега се решава судбината на нашата земја, дали нашиот народ ќе биде слободен, рече Зеленски, говорејќи пред американските пратеници на украински јазик. Тој рече дека украинците и американците имаат многу заедничко, особено желбата да живеат во слобода. Зеленски исто така повлече паралела помеѓу јапонскиот напад во 1941 година на американската поморска база, како и терористичките напади на 11 септември 2001 година во САД, велејќи дека Украина секој ден доживува ист вид на напади. Тој повторно побара зона на забраните летови над Украина. Американскиот претседател Џо Бајден треба да зборува во Белата куќа неколку часа подоцна, потенцирајќи ја новата помош од $800 милиони за Украина, која ќе ја зголеми вкупната сума од $2 милиарди помош претходно. Тој треба да им се придружи на другите лидери на НАТО во Брисел на самитот што ќе се одржи на 24 март, по едномесечното започнување инвазија на Русија, откако со месеци негираше дека планира да го направи тоа. Во меѓувреме Русија продолжи со нападите врз главниот град на Украина Киев, додека министрите на НАТО се среќаваат да разговараат за руската инвазија. Рускиот напад во Украина ги мобилизира и американските и канадските граѓани кои се меѓу илјадниците доброволци кои одговорија на повикот за помош на украинскиот претседател во борбата против руската инвазија. Еве како. На 3 март украинскиот претседател Володимир Зеленски рече дека 16.000 меѓународни волонтери дошле во Украина за да им помогнат на земјата во борбата против руската инвазија. Доброволци од Литванија, Летонија, Естонија, Полска и Израел биле меѓу првите кои пристигнале во Украина. Британските медиуми објавија дека околу 150.000 доброволци од Обединетото кралство се приклучиле на украинската војска. Во борбата против Русија се приклучуваат и волонтери од Грузија, Хрватска, Франција и други земји. Некои американски и канадски доброволци се разочарени што нивните земји не испратиле војници. Ја оставија Украина сама. Изминатите неколку дена направив се да им обезбедам што повеќе информации и совети на оние што планираат додат во Украина да се борат или да вршат хуманитарна работа. Майк Нут е истражувачки научник на Универзитетот Райс во Хјустон, Тексас. Тој одлучил да помогне двајца волонтери да стигнат во Украина. Слушнав за потребата од волонтери и донатори. Купувањето авионски билети за тие двајца луѓе со кои сум бил во контакт е мој начин да доведам двајца дополнителни луѓе во борбата покрај мене самиот. Меѓу волонтерите е 28 годишниот болничар од Род Ајленд и ветеран на американската армија од Тенеси. И 33 годишниот канадски готвач Брайсон Вулс сака да се приклучи иако нема воено искуство. Единственото вистинско искуство што го имаме готвењето, па ако им треба готвач, тука сум. Ако им требам на првата линија, ќе го сторам тоа. Ако сакаат да копам ровови и да полнат вреќи со песок, и тоа ќе го направам. Сакам да помогнам на било кој начин. Но постојат ризици. Минатата недела портпаролот на Министерството за одбрана на Русија предупреди дека странските борци ќе се сметаат за платеници и можеби нема да бидат заштитени според хуманитарните правила кои ги штитат војните заробеници. Американските власти се предпазливи и продолжуваат да ги повикуваат сите граѓани да ја напуштат или да останат надвор од Украина. Представници на Стейт Департментот ги повикуваат американците да ги поддржат хуманитарните организации кои обезбедуваат помош за украинскиот народ. И не само со воени волонтери. Се помага од сите страни секој онолку колку што може. Волонтерки во регионот на Донецк ткаат камуфлажни мрежи за вооружените сили на Украина.
Волонтерите во градот Краматорск во регионот на Донецк работат деноноќно за да ја помогнат на украинската армија во борбата со Русија. Нивниот главен фокус е на рачно изработена камуфлажна мрежа, вреки за спиење и други рачно шиени предмети. Ми плетемо, щоб Камуфлажната мрежа направена во фабрика може лесно да се открие со дрон, но оние што ги правиме овде, тие се сошиени на друг начин и многу потешко се откриваат. Локалните жители на Краматорск ткаат камуфлажни мрежи за вооружените сили на Украина од 2014 година. Многу од работниците тука се од Донецк. Пред 8 години тие беа принудени да заминат кога проруските сепаратисти ја презедоа контролата врз регионот. Од руската инвазија, пространиот волонтерски центар Заедно за победа стана тесен. Волонтерите велат дека до неодамна имало мала потреба од масовно произведени маскирни мрежи, но се променило на 24 февруари. Мрежата може да трае 1 месец, 2, 3, но може да трае и 1 година. Ке треба да се заменат некои сегменти и тоа е работа на волонтерите. Секој ден околу 30 на луѓе доаѓаат во армискиот центар за помош. Работата е јасно поделена. Некои ткаат ленти од тканина, други ја подготвуваат мрежната основа за камуфлажа, а готовите производи веднаш се испраќаат до бранителите. До 24 февруари шиење се учеше во овој центар каде идните шивачки работеа на модерна облека. Сега овде шијат и вреќи за спиење за војниците од територијалната одбрана и граничарите. для нагальної потреби. Тие се направени од специјални ткаинини, така што се подготвени за удобно спиење. Правиме вреки за спиење и специјални ранци. Ткаенините и материјалите се обезбедени од жителите на Краматорск. Дополнително, донаторите испратија пари за да се уверат дека волонтерите имаат ресурси да ја продолжат својата работа. Може би не и Кина, но земјите ширум Азија ја осудуваат руската инвазија на Украина. Некои клучни азиски земји дури се приклучуваат и на меѓународните санкции против Москва. Како што известува Бил Гало на Гласот на Америка, не се загрижени само сојузниците на САД за развојот на настаните со руската инвазија во Украина. Во Обединетите нации глобална осуда на руската војна против Украина. Дури и многу азиски земји кои вообичаено заземаат по-неутрален дипломатски став гласаа со осуда на Русија. Некои пак, вклучително и Сингапур, отидоа подалеку, наметнувајќи и своји санкции кон Москва. Ако ние како земја не се залагаме за принципите кои се клучни за неизвестноста и суверенитетот на помалите нации, нашето право да постоиме и да просперираме еден ден на сличен начин може да биде загрозено. Иако е стратешки партнер на САД, Сингапур обично избегнува да избира страни меѓу поголемите земји. Последен пат воведе едностранни санкции врз друга земја пред 44 години. Сака да биде конзистентен и доследен на своите принципи за суверенитет. Не сака да го види светот како место каде владее законот на џунглата, каде посилниот победува. Ситуацијата е незгодна за многу земји од Југоисточна Азија кои имаат силни војни и дипломатски врски со Русија. Но на гласањето во Обединетите нации, Виетнам и Лаос беа единствените членки на Асоциацијата на нации од Југоисточна Азија, АСЕАН, кои не ја осудија Русија и остана воздржани. Не е изненадувачки. Многу земји од регионот го ценат суверенитетот додека живеат во сенка на големите сили. Најгласните критичари на Русија беа сојузниците на САД, Јужна Кореја и Јапонија, каде се одржа антивојни протести. Двете земји се залагаа за подобрување на односите со Москва, што сега нема да биде лесно. Го гледате News Flash на Гласот на Америка на македонски. Јас сум Јован Чономовски од студиото во Вашингтон. Се разбира. Најновите и поопширни информации може да ги најдете на нашата веб страна glasnaamerika.com, како и на социјалните медиуми. Пријатно!